Од корнати дрвја и скршени огради. Ова е сликата во центарот на селото Братиндол. Жителите од селото зачудени се од постапката на нивниот сожител, кој со својот трактор во текот на вчерашниот ден ги откорнал садниците и ја урнал заштитната ограда. Дрвцата и оградата биле засадени и поставени по повод денот на дрвото, а целта на оние кои учествувале во ваквата акција била да се разубави централното подрачје на селото Братиндол. Не знаат зошто нивниот сожител постапил така и зошто уништил се за што тие макотрпно работеле. Причината не знаеме кој е. Реагиравме во сите институции, во полицијата и во комунална инспекција и така натаму. Чекаме резултат да видиме што ќе се случи. Пријавено во јавно обвинителство, да има приватна тужба и да се врати ова во нормала, да го врати пошто нема потреба вака да види да го искрши. Требало да се разговара пред тоа, ако имало нека причина или некој друг проблем за тоа да се отстрани така натаму. Ако му сметало, веќе нема. Мислам, пошто ја видовте позицијата кај се садени дрвата, значи нема никаква причина што би му сметало не му тоа да го направи. Или на било кој друг. Се надева дека оној кој го наградил ликот на центарот на Братиндол ќе биде санкциониран за ваквата постапка, а во меѓувреме останатите жители ќе се трудели понатаму да предлагаат идеи за заживување на селото, со тоа што ќе уредуваат простори во кои ќе можат да се рекреираат пред се децата и младите. Планирано е овој дел што го снимивте да се направи мал и убав парк, исто имаме зимзелени задници таму посадено. Да се направат некои крлешки и така натаму, да може децата мали да се занимават и да играат тука во овој подрачје. Исто ни е дозволено од страна на општината Битола, кај што се садени овие садници, да се изидат зиче и таму кај горните садници исто да се изидат зиче до чешмата таму тоа да биде така да заличи. Екипата на Тера телевизија разговараше со човекот кој со тракторот ги откорнал садниците и ја урнал оградата. Во камера не сакаше да зборува. Неговото образложение беше дека тоа го направил затоа што за таквите активности оние кои ги организирале истите немале дозвола. Освен тоа тој ни објасна дека дрвјата во иднина би представувале проблем за каблите за електрична енергија кои се надвиснати над просторот каде што се засадувало.